Надлежниот судија издал налог за спроведување во затворот Идризово на поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, потврдија за Канал 5 од полицијата. Пред затворот е Михаела Димовска. Михаела, кои се последните информации? Дали екс-министерката е веќе донесена во затворот? Даборче, точно пред 10 минути екс-министерката Гордана Јанкуловска со полициска придружба беше спроведена тука во затворот во Идризово за издржување на 4-годишната затворска казна за случајот Тенк. Како што разговаравме со директорот на затворот, таа ќе биде сместена во женското одделение и од вечерва ќе издржува затворската казна. Ова доаѓа откако пред 10 дена Врховниот суд ги одби жалбите на сега осудените за случајот Тенк, поранешниот премиер Никола Груев, екс-министерката Јанкуловска и поранешниот помошник министер за внатрешни работи Ѓоко Поповски, кои сега се правосилно осудени и ги одби нивните жалби кои ги донесе апелациониот суд. Јанкуловска досега во неколку наврати го одложуваше одењето во затвор, прво заради тоа што имаше дете помало од една година, а потоа и поради барањето за воредно преиспитување на пресудата која донесе апелација, инаку од Врховниот суд тогаш кажа дека таа нема да оди во затвор се додека не се донесе она правосилна одлука која што беше донесена пред 10 години, пред 10 дена, се извинувам. Јанкуловска одговара за злоупотреба на службената положба и овластување за тоа што му наложила според пресудата на тогашниот помошник министер Ѓоко Поповски, кој сега издржува затворска казна, да го намести тендерот и со пари од буџетот на полицијата да купи блиндиран Мерцедес, тогаш вреден 600.000 евра, по барање на тогашниот премиер Никола Груевски. Инаку, по ова стигна и реакција откако Јанкуловска беше спроведена тука во затворот Идризово, стигна и реакција од политичката партија ВМРО-ДПМН е буквално предмалку. Јанкуловска е жртва на политичката пресметка и нарачка на мафијашот заев со опозицијата. Гордана Јанкуловска е жртва на неправдите и политичкиот прогон на мафијата на заев. Јанкуловска оди во затвор за автомобил кој го вози и користи Зоран Заев и неговата мафија и во исто време кога истата таа власт троши над 8 милиони евра за купување на нови службени возила, стои во делот со сообщението на политичката партија ВМРО-ДПМН е веднаш по спроведувањето на Гордана Јанкуловска во затворот Идризово на издржување на 4-годишната затворска казна. Борче. Ти благодарам. Михаела Димовска се јави отпред затворот во Идризово, каде што беше спроведена на издржување на затворската казна поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанкуловска.